Денес бев повикан во обвинителството по три кривични пријави против мене за сторено осомничен за сторено кривично дело ширење на расна, верска и етничка омраза и нетрпеливост. Заедно со мојата адвокатка го дадовме исказот, траеше околу час и половина. Симптоматично е што поканата ми беше доставена по полиција, наместо преку нормални канали на комуникација. Ова го сваќам како форма на политички притисок врз мене, бидејќи сега Левица станува фактор на политичката сцена. Пријавители се Мерсиха Смаиловиќ, Тања Милевска и Хелсиншкиот комитет за човекови права и плюс има едно известување за сторено наводно кривично дело од страна на МВР, се однесува на два Facebook статуса и еден Twitter статус. Одбраната беше изложена, очекуваме дека обвинителството, овака ажурно како што постапува за мене, ќе постапува и во случаите кога во наредната недела јас ќе поднесам кривични пријави за загрозување на сигурноста, бидејќи добивам, има во тие постови, особено кај една од пријавителките, има закани по мојот живот и по животот на моето семејство. Исто така очекувам обвинителството да биде вака ефективно и за оние кои пукаа вечерта со калашникови, како и за оние кои на секој втор збор се закануваат со војна, особено од албанскиот политички националистички кампус. Нема, мислам дека обвинителството ќе ја отфрли оваа кривична пријава, пошто ќе следува контрапријава од моја страна. Во случај да продолжат со процесот, спремни сме процесот судски да го добиеме, па ако треба и до Страсбур. Така што не очекувам дека ова ќе има реперкусии. Инаку и во поглед на тоа дека имам пратенички имунитет, ради колегијалност со, бидејќи предавам право, решив да не го користам пратеничкиот имунитет и во оваа фаза на постапката дадов исказ, иако можев и да не дадам.